Во последните неколку години... Малку, јас се извинувам што ви се уфрлам. Настран, кога ние ја немаме проценка за 2006 година, а сакаме да привлечеме странски капитал, прво што ќе те праша, до кај сте? Што сте? Дај да видам статистика барем некаква. До кај работите? Во секој случај сакам да кажам дека за 2006 година е многу по-реална проценка од колку би било да шпекулираме сега колку е економскиот растеж за второто тримесечие од април до јуни 2007 година, пример. Тоа е тоа. Но сепак е тој процес кој бара современи организацијски испоставености, информациони системи да може поефикасно и побрзо да се сумират сите финансиски прегледи со цел да се даде конечна стапка на економската активност. Но, тоа настрана. Значи, се согласувам тоа што кажувате, но да се вратам на економскиот растеж, значи, зголемувањето на цените на овие суровини и берзански производи кои ги спомнавме, трикратно, четирикратно, во голема мерка објаснуваат економскиот растеж во Македонија во последните 5 години. Што значи точно е дека зголемениот извоз и зголемената економска активност може да се прецизира во мал број на фирми. Сега тие фирми нормално учествуваат во креирањето на економската активност во Македонија и тоа е позитивно. Значи не викам дека тоа е лошо, тоа е во секој случај позитивно. Тоа што не е позитивно е дека економскиот растеж не е широко опфатен. За разлика, например, од 99-та и 2000-та година, каде што исто така македонската економија, барем тие 2 години, доживеа една економска ренесанса, да речам, каде што 99-та година беше 4,5% растеж, 2000 година 6 беше широко, веќе беше широко опфатен растеж. Значи не може благодарение на што, господине Денов? Тоа е накратко. Накратко. Кога го прашав вашиот бивши сопартиец, господин Ѓорѓиевски, екам, зошто беше тогаш добро? Ми рече, сега Јанко ме прашуваш како готвачот да открие тајниот рецепт. Прво се пуштија многу вентили, значи економската активност беше многу, се пуштија едноставно либерални економски вентили, значи се даде приоритет на економска активност, добро, а не да гледаме што и како било назад. Значи прво и пред се приоритетот беше на економската активност и второ, мислам дека ефектите од Косово, пост-Косово, беа позитивни за Македонија, пост-косовската криза. Така, од илјадниците луѓе кои дојдоа овде, НАТО, војниците и сето тоа, и плюс отварањето на самото Косово кон Македонија, беа во секој случај економски позитивни, но претежно мислам дека беше пуштењето на економските вентили на една многу слободна економска активност во 99 и 2000 година. Тоа го објаснува зошто одеднаш се чувствува широко опфатен економски растеж. Значи тоа е за жал, значи уште еднаш позитивно што имаме економски растеж, но проблемот е што не е широко опфатен. И мислам дека малите бизнеси, и како и сите поединци, мислам го чувствуваат дека иако велиме дека има економски растеж, сепак можеби не се чувствува на начин на кој сите ние што им треба на малите и средни предпријатија за да и они тргнат во такво нешто? Предпоставувам пониски камати. Какви се каматите моментално во Македонија? Јанко, тоа е пак нормално дека пониски камати е секој пат предуслов за една здрава економија, што пониски подобри. Мито ако ме прашуваш за ниските камати, видите, тоа е прашањето на ниските каматни стапки, како што кажав со претходниот пример за американската економија, краткорочно е исклучиво функција на монетарната политика на Централната банка. Ако Централната банка сака ниски каматни стапки, буквално пуште повеќе денари во оптек. Так. Ние во Македонија, бидејќи имаме 10 години монетарна политика која се основува врз фиксен курс на денарот со еврото, по дефиниција значи дека Македонија нема монетарна политика. Така. Дали ме разбираш? Ние немаме значи ние не можеме да играме со количината на пари
Затоа што сме врзани за со цел да пуштиме значи зголемена економска активност. И тоа јас сум го кажал и во собрание и на многу места, тоа време е, навистина е време да се води една здрава дебата дали оваа политика која имаме 10 години уназад, треба конечно која да има се стабилен курс на денарот, така е добра за нас. Се уште добра за економско движење. Јас но мислам, не велат сакам да дека предлагам тука, мислам, јасно. нестабилност, но има многу алтернативи на стриктна, стерилна политика, фиксен курс на денарот, кои може да бидат подобри. И мислам дека е време да се отвори здрава дебата за тоа. Но Македонија е условена од Меѓународниот монетарен фонд да води таква политика, ако не се лажам. Па видите, знаеш што, Меѓународниот монетарен фонд може да има одредени ставови, но ние не мораме слепо да ги слушаме? Не е во прашање слепо да го слушаме. Прашањето е дали може да ги убедиме со аргументи за која е подобрата политика. И мислам дека тоа е тука е суштината на што и како треба визави ова Господине Дончев, сфера. Интересно сега во ова, значи малце ја ќе лутам сега од ова, на ова ќе се навраќаме, имаме доволно време, бидејќи ретко имаме прилика економист од ваш калибар да го имаме како гостин, па нешто конечно и малце повеќе да поднаучиме. Хит во Македонија беа берзите. Луѓето почнуваат дури и кредити да земаат и да вложуваат во акции на берзата. После ова што ми го кажавте, мене ми е логично утре да отидам во банка, да позајмам пари и да вложам, например, во акции на, не знам, ако се тргува со Макстил, со некои лимови, со некои од овие метали кои се интересни, затоа што, како што гледам, Кина се уште бара. Значи, ќе биде актуелно. Но не се случува, берзата знае да падне, луѓе изгорени и така натаму и така натаму. Што се случува? Како се игра таа игра? Прво, значи, намерно или ненамерно, кажете суштинската работа за инвестирање во берза. Во крајен резултат, без обзир на дали има флуктуации нагоре, надоле, на берзата како целина или во одредени предпријатија како поединечно, резултатите што една берза во една слободна пазарна економија може да ги постигне, секој пат исклучиво на среднорочен и долгорочен план зависат од од фундаменталните економски перформанси како на земјата, така и на компанијата. Значи, за било кој инвеститор, значи многу би било наивно и слепо да се предпостави дека берзите, ако нешто оде нагоре, мора да оде, тоа е единствен правец во кој ќе оде. И мислам дека тоа што се случи во Македонија во последните години дена, за жал беа една еуфорија, да речеме една еуфорија, која патем речено често се појавува не само кај нас во светот. Мислам, се сеќавате 92-та година кој имаше така наречено тех бум, така техничкиот бум на Wall Street, каде што одредени компании како што е Cisco систем како нова компанија, така се надуваа како балони. Cisco во еден момент постигна вредност од пола милиарди, 500 милиарди долари за во рок од 3 месеца да падне на помалку од 70 милиарди долари. Така што сакам да кажам дека такви мании, такви шпекулативни појави се познати на светските берзи. Привремено се имат појавено. И за жал, морам да констатирам дека периодот од јануари до јуни ова година беше чисто шпекулативни игри на македонските берзи. А зошто немаме, ако веќе имаме конкретен, реален извоз, значи компанијата добро работи, има добри перформанси, извозот е константен, перманентен, па и дури со нагорна линија. Зошто се случуваат тогаш такви флуктуации? Па сега се случува, значи тоа е значи психологија е во прашањето. Така, не реална значи некои претпријатија во Македонија се и сега преценети, но некои се подценети. И прашањето на добриот инвеститор е да ги знае основните економски фундаментални показатели и да инвестира врз основ на тие.
Значи не е сега дека било која Дали компанија. вие како Прашањето е- економиста од Харвард, кои ги познавате овие работи многу, би можеле да типувате на одредена, не ме прашувам сигурно која фирма, тоа е недозволиво, колку што мене ми е јасно, нели, да се шпекулира која фирма, нели, да се наведуваат купувачите да купуваат или да не купуваат. Не би спомнал фирма, но би спомнал трендови. Значи, Трендови, јас добро. кажав нели првата половина во емисијата зборувавме за значајноста на енергетиката, така? Значи, да. секоја компанија која има улога во енергетиката за мене е добра долгорочна инвестиција, но мора да имаме во предвид дека берзите одат нагоре и надоле на краткорочен план. Прашањето е временската димензија на инвеститорот. Дали сакаш да купиш денес со цел да излезеш со абнормален профит после 3 месеци или дали си инвеститор на долгорочен план. Инвеститор на долгорочен план кој инвестира во компании кои се со здрави економски перформанси не може да изгуби. Мислам, тоа е докажано дека долгорочно берзите, долгорочно, секој пат се далеко подобра инвестиција, дали од каматна стапка, дали од инвестирање во недвижности или било каква друга инвестиција. Но прашањето е временската димензија во која поединечен инвеститор е спремен да вложува. Дали во овој ваш одговор се содржи се она што му е потребно и на еден обичен граѓанин да чепка, да знае, да се интересира Апсолутно, за да купува? апсолутно. Дали има уште нешто? Фатално е да завлегува во берза мислејќи дека може само во горна линија. А што треба да знае уште? Што треба да го интересира? Економски, значи фундаменталните економски перформанси како на земјата како целина и компанијата и секторот во кој се наоѓа таа компанија. Добро, кажете ми сега, би сакал бидејќи нели говориме за Македонија, ова е нели и интерес на многу наши гледачи кои сакаат и сметаат дека што е добро. По мене е добро да се инвестираете ако веќе има луѓе кои се храбри и сакаат да направат, но ова не е лутрија. Овде бара сериозна аналитика и познавање каде да се вложат пари и што да се очекува на кое време. Инаку најдобро место се вложува пари моментално е во Кина, но тешко се доаѓа до акции во кинеската берза. Да има некоја кинеска фирма експозитура овдека, сигурно одма ќе вложевме. Кажете ми, дали овие движења светски, например, како ќе се одразат во Македонија? Еве, оваа година имавме енормно зголемување на храната. Лагодноста во која живее нашиот народ се уште покажува дека не е далеку од оној ментален склоп од пред 50 години, кога не го интересираше ништо друго и едноставно бара она што е функција во каде што, значи, не ја презема одговорноста, туку бара државата, ако не државата, тогаш, нели, денеска НАТО или Европската унија, некој да не заштити од тие шокови. Еве, јас слушам и просто не ми се верува, иако сме веќе 17 години завлезени длабоко во капитализам, дека имаме поскапување на храната, например, кој го почувствуваме. Во некои сегменти и драстично. Да. Како, например, маслото за јадење. Еве, денеска се најави... Иако ја намерно ги читав тие вести, ги нагласував меѓуударни, дека преку целата година, особено крајот август и септември, дека потврли жетвата на сончоглед, дека е потврлено производството, дека многумина кои произведувале, увезуваат сега за да ги задоволат своите стратешки потреби. И сето тоа дека ќе доведе до поскапување. Едноставно, народов некако не им допира до тоа. Сега кога се случува тоа, ја мислев дека им доаѓа како свестување. Они викаат владата. Кажете ми сега, колку овие токови, турбуленции, кои вие ги најавувате ќе бидат уште поголеми во иднина, кажете ми, што можеме да очекуваме ние на нашиот пазар и дали влада на една земја може да има механизми да го заштити народот. Бидејќи гледаме и развиени светски економии, кои едноставно пазарот е тој што ги диктира работите, а не власт.